Притисок не се ствара тогаш кога има многу пари, затоа што ние не правиме муабет за дијаманти, па има ограничена количина. Ние правиме муабет за леб, млеко, патлиџан. Притисок врз побарувачката има тогаш кога понудата не е доволна. Значи, нема доволно понуда. Немање на доволно понуда значи дека ти имаш слаба економска активност, тоест трговска активност. Тоа значи дека ти немаш доволно жито, житото се продава поскапо, пошто нема доволно. Тоа го прави брашното поскапо, брашното го прави поскапо лебот, лебот крева цените на другите продукти и така натака. Ти немаш доволно земјоделски, прехрамбени и така натака производи. Ти немаш домашно производство на млеко, немаш доволно домашно производство на ориз, на шеќер, на зејтин. Кога немаш доволно домашно производство, ти си увозно зависен. Кога си увозно зависен, ти зависиш од тоа како функционираат пазарите во регионот. Мала куповна моќ, имаме мал увоз, имаме недостаток на тие продукти што се продаваат или што се бараат и заради тоа цените растат. Нема врска тоа со номинално се зголемиле платите и пензиите. Не.